Дом го поддржува граѓанскиот протест за сочувување на зеленилото во Обштина Карпош и бара локалната власт веднаш да ги повлече спорните детални урбанистички планови и да овозможи транспарентна јавна дебата. Бизнис интересите не смеат да бидат ставени пред правото на граѓаните на хумано живење во здрава животна средина. Неразбирливо е како се дозволува на тамошно уништување на зелените површини во услови кога Скопје е еден од најзагадените градови во Европа. Некоректно е да се подбуцнуваат граѓани од иста општина едни против други, злоупотребувајќи го правото на дел од нив на материјална оштета за некогаш одземените имоти. Општината е должна на оштетените граѓани да им ги плати одземените имоти со соодветна цена, како за градежно земјиште или да им ги компензира со друго земјиште зависно од меѓусебната спогодба. Но парковите треба да останат паркови, зошто се јавен интерес на жителите на овие прекрасно проектирани населби според високи стандарди за хумано урбанистичко планирање и градење. Во оваа прилика, уште еднаш потенцираме дека само прецизна законска регулатива ќе обезбеди институционална заштита на зеленилото во урбаните средини. Затоа ги повикуваме сите граѓани, граѓански организации и политички партии да ја дадат својата подршка на законот за зеленило кој во собраниска процедура по трет пат во изминативе 2 години. Го изработи Комисијата за екологија на дом во соработка со експерти од повеќе институции, а поминати се серија јавни расправи во градот Скопје и сите општини од ЗЕЛС со препораки да се донесе законот. Постои јавно ветување од септември 2015 година од страна на министерот за транспорт и врски Владимир Мисајловски, дадено како одговор на претендничкото прашање на Лилијана Поповска, дека самото министерство подготвува ваков закон и за 2 недели ќе го дадат во собранија. Поминаа 5 месеци од ветувањето на министерот, поминаа 5 години од идејата за закон за зеленило. До кога ќе се бега од решението и во каква средина ќе им живеат децата на сите тие што бегаат од него?